A massive fire in a nightclub in North Macedonia has killed more than 50 people. The incident took place during a concert in the eastern town of Kocani early Sunday morning. Officials say more than 1,500 people were attending the event when some club-goers burst fireworks that caused the roof to catch fire. More than 100 people were injured in the blaze, with several in critical condition. Пожарот настанал како последица на искри од пиротехнички средства кои што биле употребени за светлосен ефект на концертот. Во моментот на активирање на така наречените прскалки, најверојатно искрите го зафатиле таванскиот дел, кој бил дел од лесно запаллива материја, пошто за многу краток временски период пожарот се проширил низ целата дискотека и се создал густ чад. Со длабока тага и болка ја известувам јавноста дека во оваа трагедија, според податоците со кои што располагаме, досега животот го изгубија 51 лице, а повеќе од 100 лица се повредени и пренесени низ болниците во Штип, Кочани и Скопје. Имаше пожар и сите наеднашка почнаа да викат: „Излавајте, бегајте“, нели? А само еден излезе, а 1500 души беа. Така да сите почнаа да се бутат. Јас бев кај излезо, блиску, ама и некако ме бутнаа ме на земјата и не можев, едноставно не можев, преку мене сите поминаа и јас дури последна некој се извлечев. Ама добри се онака сите, само многу има загинани, многу. Тоа е страшно. Станува збор за околу 70 пациенти кои што беа прегледани. За жал, имаше и починати лица. Пациентите кои што беа тука беа со изгореници и со интоксикација од јаглероден моноксид. Кислородната поддршка беше кај сите пациенти, прегледани, направени што треба да се, како првично да се. За шо ќе ми е живот на мене? Не ми треба на мене живот. Едно детенце имаше, шо ќе ми е? Не ми треба живот, луѓе. Жалосно за цела Македонија, не само за Македонија, за цел свет е оваа трагедија. Имаме сега авиони што одат за Грција, за Бугарија, да ги спасеме луѓето. Трагедија, деца, трагедија.